Градоначалничката на Тетово Теута Арифи истакна дека доволно направила во 2019 година за градот. Рече дека реализирале повеќе проекти на главните како пробивање на булеварите, гасификација, но и функционирање на јавниот превоз. Вети дека ќе се реализираат наредната година. Поставивме цели и политики за одржлив и долгорочен развој, затоа што проблемите што ги наследивме бараат сигурни, добро осмислени решенија кои би им помогнале на граѓаните на општина Тетово, рече Арифи во својот предновогодишен говор. Го изградивме патот, тротоарите и осветлувањето во блок 4 во населбата Дреновец. Со 8 милиони денари го изградивме мостот во патот Шипковица-Бродец, а во соработка со централната власт целосно се асфалтираше патот Тетово-Попова шапка и булевардот Индустријска во должина од 4 километри. Со кофинансирање на Министерството за локална самоуправа и заедно со општина Желино започна и реконструкцијата и асфалтирањето на локалниот пат Тетово-Требош. Рече Арифи, и годинава не беа решени главните инфраструктурни проблеми, како пробивање на булеварите, пуштање на филтер станицата во потреба, но и гасификацијата. Овие проекти, како што рече Арифи, ќе се реализираат наредната година. За следната година, исто така ќе го дооформиме и ќе го довршиме експроприацијата во однос на процедурите за отварање на булевардот Благоја Тоска. Аплициравме и се квалификувавме успешно на сите повици за грантови на централната власт. Така што, во 2020 година ќе извршиме реконструкција и асфалтирање на некои од патиштата на градот, сакам да ги набројам. Јане Сандански, улица Гоце Делчев, 29 ноември од Клиничка болница до улицата Дедвиш Цара, како и улицата Гоце Стојчевски. Додека од Министерството за финансии обезбедивме грант за составување на техничка документација за целосна реконструкција и изградба на улиците Ленинова, Штипска и Браќа Миладинови. Истакна Арифи. Таа истакна дека како општини покрај големите финансиски проблеми успеале да инвестираат 25 милиони денари во градинките и училиштата.